Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Да ја видиме најавата за содржините во вечерашното издание. Кога е искрен конгресменот Крис Смит? Кога бара истрага за амбасадорот Джес Бейли за пристрасност? Кога го фали Никола Груевски? He has a great track record. You know, he's very seasoned, very much committed to the rule of law and democracy. Или кога вели дека во Македонија се случиле широко домашно прислушување и загрижувачки активности против медиумите. 800 луѓе донирале околу 300.000 евра за ВМРО ДПМН во еден исти ден. На 15 јули, кој е најплоден ден за партијата, 792 луѓе, сите вработени во администрациите, претежно во Штип, тргнале у банка заедно и решиле да донираат многу-многу пари за партијата. Што точно истражува специјалното обвинителство? Во светот на луѓето со различна сексуална ориентација. И тие се болни ова, она, ти го слушаш у себе и тоа го трпиш со години. Значи, како се поминуваше времето, така се повеќе и повеќе ги товадува техниките, за да на крај ми треба некој од 5 до 10 минути да се трансформирам од момче во девец. Нападите на LGBTI центарот никогаш не беа расветлени. Тоа ми е најекстремен страх, такви емоции кои што сум ги почувствувал само поради сексуална ориентација. Отворено е за солниште за најмалтретираните и повторно со пари од надвор. Нови аргументи за неполезноста на владините субвенции во земјоделството. Секоја четврта од 15-те најподдржувани фирми е пред стечај. Каде е проблемот? Ако подржавате се и се што така наречено саштарско производство, ефектот е многу мал. Покрај ова имаме и саботажа, затоа бидете на Алсат и гледајте 360 степени и по паузата. Гледате 360 степени. Паралелно со неизвестноста на политичката сцена, продолжуваат и обидите на ВМРО ДПМН да направи разлика меѓу актуелната дипломатска постава во амбасадата на САД во Скопје и новата администрација во Вашингтон и така да влијае на развојот на настаните по изборите. Целта е да се покаже дека Джес Бейли и неговите соработници наводно солираат и дека не ја следат политиката на Вашингтон. Иако Стејт Департментот на првиот ден од мандатот на новиот државен секретар Рекс Тилерсон потврди дека целосно стои и го поддржува амбасадорот Бейли. Обидите на ВМРО ДПМН се на повеќе колосеци. Освен преку медиумското пропагирање дома, зад сцената се случуваат напори да се направи контакт со новата администрација и наверојатно да се ангажира нова прорепубликанска лобистичка компанија, бидејќи актуелната Дашел Груп е блиска до демократите. Во студиото е колегата Владимир Мирчевски. Владимир, се обидовме да дојдеме до повеќе информации во врска со овие контакти и обиди кои што ги прави ВМРО ДПМН во напорите да отвори канали на комуникација со новата администрација во Вашингтон. Да, Васко, 360 степени има кредибилни сознанија дека минато неделната посета престои на Вашингтон. Владко Ѓорчев го искористил меѓу другото и да оствари комуникација со новата администрација на претседателот Трамп. Според нашите информации, таргет бил кабинетот на подпретседателот Майк Пенс. Меѓутоа, Владко Ѓорчев не успеал во намерата да обезбеди средба. Знаеме дека ВМРО ДПМН преку своите лобисти еднаш во претходната администрација успеа да стигне до подпретседателот на САД. Тоа беше пред отприлика една година. Груевски успеа да се сретне со Бајден тогаш. Да, тогаш тоа е точно некаде во јануари 2016 година. Никола Груевски успеа да се сретне со Џо Бајден, со подпретседателот на Америка тогашниот Џо Бајден. Меѓутоа, средбата освен на ниво на фотографирање што му беше овозможено обезбедено на Никола Груевски не обезбеди исто така и поместување ниту за милиметар на американската политика кон Македонија. Веројатно и овој пат проценките биле дека уште на почетокот да се таргетира кабинетот на претседателот Трамп е сепак превисоко ниво и дека контактите и обидите за контакти практично треба да бидат направени на пониско ниво, но еве велиш за сега тоа било безуспешно. Имаме информации дека ВМРО ДПМН е во комуникација и со други нови лоби компании од Соединените Американски држави. Да, точно е тоа. Нашите информации велат дека станува збор за BGR групата.
Инаку според портфолиото на ова лоби група, е нормално ситуирана во Вашингтон, станува збор за 25 годишна историја на оваа фирма, која што вели дека се занимава со лобирање на двете страни, значи и кај републиканците и кај демократите. Меѓутоа, портфолиото и клиентите, меѓу кои што е, да кажеме, и Украина, Шеврон или пак индиската влада, покажуваат дека тие сепак се повеќе наклонети и повеќе кон републиканците. Представници на BGR групата биле во Скопје, но интересно е дека освен контакти со представници на ВМРО-ДПМНЕ, имале контакти и со представници на ДУИ. Да, наши кредибилни извори велат дека се сретнале со представник на ДУИ, кој што важи дека од крилото на ДУИ на партијата, кое што навивало да продолжи понатамошната коалиција помеѓу ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ. Ти се обрати и до ВМРО-ДПМНЕ да побараш став во врска со овие информации кои што ги имаме. Што е одговорот од партијата? Беа поставени две прашања до Центрот за комуникација на ВМРО-ДПМНЕ. Првото прашање беше што е целта на посетата на Владко Ѓорчев на Соединените Американски држави и втората која е целта на контактите помеѓу BGR групи и представници на ВМРО-ДПМНЕ. Добивме одговор кој што вели, ќе го цитирам, Владко Ѓорчев присуствуваше на молитвениот појадок. ВМРО-ДПМНЕ нема никаков аранжман или договор со компанијата BRG Group. Впрочем, лобирањето за странски држави во САД е јавно и може да се провери дека BGR Group нема ништо со ВМРО-ДПМНЕ. Како партија одржуваме редовни блиски контакти со бројни представници од политичкиот естаблишмент, но и влијателни личности во Вашингтон, велат од ВМРО-ДПМНЕ. Практично овој одговор не демантира ништо од она што ние објавуваме. Имавме и дополнително прашање до ВМРО-ДПМНЕ поврзано со информацијата дека Ѓорчев се обидел да организира средба со кабинетот на подпредседателот на САД. Имаме ли одговор на тоа? Не добивме одговор на тоа прашање. Само на првите две прашања стигна одговор од ВМРО-ДПМНЕ. На третото прашање, дали Владко Ѓорчев се обидел да стапи во контакт со кабинетот на Майк Пенси да обезбеди средба, не добивме одговор. Една од линиите на обидот да се прави разлика меѓу актуелната постава во амбасадата на САД во Скопје и новата администрација во Вашингтон е и преку писмото подпишано од 6 членови на представничкиот дом на Конгресот. Прво подпишан на тоа писмо е конгресменот Кристофер Смит. Во тоа писмо се бара еден вид на отчет, а импликацијата е дека Бејли е пристрасен во активностите кои што ги има во Скопје. Ние ќе се обидаме вечерва да направиме краток портрет на Смит. Кој е Смит? Можеме да почнеме со неговата изјава, која што тоа даде точно пред 4 месеци во Вашингтон по средбата со Никола Груевски. Значи, Крис Смит во октомври 2016-та се сретна со Никола Груевски во Вашингтон. Еве што тој тогаш порача. Да видиме. I've been very impressed with Prime Minister Gruevski's leadership. He's a very straightforward leader, a person who really wants to take Macedonia into a even better future. He has a great track record. He's very seasoned, very much committed to the rule of law and democracy. So I'm, put me down as someone who has a great deal of respect for him, because I have followed him for a great deal of time. Еве ова е Крис Смит, прво подпишаниот на писмото со кое се бара отчет од амбасадорот Бејли. Владимир, има ли и други врски на Крис Смит со Македонија? Има, не е ова единствената врска. Тој од 2012 година е член на така наречената Конгресна група за американско-македонско пријателство. Инаку исто така треба се каже дека станува збор за конгресмен кој веќе 36 години е во представничкиот дом и тој доаѓа од четвртиот, така наречениот четврт конгресен, односно изборен дистрикт во Нью Джерси, каде што пак има бројно население, бројна македонска диаспора. Има уште еден интересен аспект околу профилот и портретот на Крис Смит. Тој е прв човек на Американската комисија за безбедност и соработка во Европа. Па, кога ќе се отиде на веб страницата на комисијата и ќе се види краткиот текст за тоа што историски се случувало во Македонија и каква е оценката за моменталната ситуација во Македонија, се доаѓа до интересна контрадикција на она што, за што наводно се залага Крис Смит како прв човек на оваа
комисија и она што сака да го имплицира со писмото за отчетноста на амбасадорот Бејли. Да, тоа е така наречената Американска Хелсиншка комисија. Крис Мит е председавач на оваа комисија и кога ќе се влезе на нивниот официјален вебсайт во делот за Македонија може да се прочитаат неколку историски работи, историски факти за државата. Меѓутоа интересно е и заклучокот за сегашната ситуација, за актуелната ситуација во Македонија, каде што се вели дека политичката криза меѓу другото е и поради широко распространетото домашно прислушување и односот на државата кон медиумите. Активностите поточно на државата кон медиумите. Да, и логично следува прашањето. Кога е навистина искрен Крис Смит? Дали кога бара отчет од Бејли? Дали кога го фали Груевски? Дали кога вели дека во Македонија се случило широко распространето домашно прислушување и дека во земјата се случуваат чудни активности против медиумите? Благодарам за сега. Во 360 степени остануваме на истата тема и се селиме во Хаг, каде е поранешниот амбасадор на Македонија во Соединетите Американски држави, Никола Димитров. Димитров, благодарам што сте со нас. Имавте шанса да го следите овој разговор. На сцена во Македонија е обид да се направи разлика меѓу она што го работи амбасадорот Бејли и новата администрација во Вашингтон. Од вашето дипломатско искуство, колку и дали воопшто е можно Бејли и неговите соработници да солираат и да не ги следат инструкциите од Вашингтон? Па, прилично е неверојатно. Смислата на дипломатијата, функцијата на еден амбасадор е да биде глас на својата земја во земјата во која што е акредитиран. Во случајов, амбасадорот Бејли е глас на Соединетите Американски држави во Република Македонија, во земјата, каде ги предал акредитивите. Во таа смисла да се оспорува неговиот збор дека не е баш зборот на Америка, е против сите узанси на дипломатијата како професија и воопшто смислата на системот на меѓународното право и така како што функционира светот. Мислам дека веројатно е покорисно да се обидеме да разбереме зошто ова се прави, отколку да дебатираме дали е ова возможно. Мислам дека индицира едно сериозно неразбирање на мотивите на Вашингтон и зад нивната улога во македонската криза на заробена држава и неказнивост. Нити нивната политика зависи од тоа дали Бејли или Хојт Ји или некој трет дипломат од Стејт Департментот му се допаѓа или не му се допаѓа Груевски или Заев или една или друга политичка опција во Македонија. Политиката во основа е интересот за стабилност на Балканот, интересот за прогрес кон евроатлантските интеграции, во случајот на вашето пред се приближувањето на Македонија, зашлемувањето на Македонија во НАТО, и интересот Македонија да има функционална демократија каде што ќе владае правото, а нема да владае еден човек. И покрај тоа што партијата сака да им веруваме повеќе на партиските соопштенија отколку на собствените уши, факт е дека и амбасадорот Бејли и целиот свет слушна за најголемиот скандал од нашата независност. За основани сомнения за огромни злоупотреби и за голема корупција. Тоа представува безбедносен проблем на долг рок и не зависи нити од амбасадорот во Скопје, нити од еден или двајца дипломати во Стејт Департментот. Ако Америка престане да поддржува стабилност на Балканот, тоа ќе биде многу, многу крупна промена и тогаш ќе треба да сме загрижени не само за Македонија и за регионот, туку и воопшто за светот. Исто така, и тука завршувам со одговорот на ова прашање, тезата дека инако да не забораваме, нападот не беше само врз американската амбасада. Имаше во оној проглас пред Државната изборна комисија опомена и за многу други. И тука има неколку цели. Една од целите е да се обидат да создадат еден вид рефлекс на автоцензура кај самите амбасадори, да не бидат
јасни во изјавите, да бидат многу внимателни, по можност да не изјавуваат нешто јавно, да, значи, да им се на некој начин врзат рацете, бидејќи не е пријатно да бидете нападени јавно ако сте во таков ранг дипломат амбасадор. Мислам дека има цел и во однос на членовите и симпатизерите на ВМРО ДПМНЕ на некој начин да се уверат дека сепак нивната политика, ако е ова може да се нарече политика, има поддршка во големите центри, како што е Вашингтон, Брисел, Берлин и така натаму. И исто така мислам дека со оглед на влијанието на меѓународната заедница, а посебно на САД, кон потенцијалниот коалиционен партнер дуи на лидерот Ахмети, од кој што зависи кој ќе владе во Македонија по изборите во, на 11 декември, тука има еден обид да се укаже дека сепак работите не се така како што изгледа денес, бидејќи сега со новата администрација ќе се смени и политиката. И тоа е во основа целта на оваа јавна кампања. Димитров, каква е тежината, какво е значењето на ово писмо што се појави во јавноста, подпишано од 6 конгресмени, во кое што се поставуваат редица прашања до амбасадорот Бели, и каква е генерално улогата на представничкиот дом во однос на Сенатот во делот на надворешната политика и работата на амбасадорите на Соединетите Американски држави? Прво, во представничкиот дом ова е писмо подпишано од конгресмени. Конгресот е составен од представнички дом, представници на граѓаните на САД и Сенатот, по двајца од државите, нели, Соединетите Американски држави. Сенатот е тој што во според американскиот устав пред се, нели, председателот. Меѓутоа Сенатот има уставно властување во надворешната политика, тој ратификува меѓународни договори што ги преговара председателот и Сенатот е тој што ги потврдува номинациите за амбасадорите на САД во третите земји што ги номинира пак председателот. Представничкиот дом не е беззначаен, нема директни уставни властувања, меѓутоа има влијание во надворешната политика пред се во однос на буџетските прашања преку силата на буџетот, дали? Тоа е на некој начин. И можноста да постави светлина во јавноста за определени прашања и на тој начин да влијае на председателот пред се, а потоа на Сенатот во одредувањето на ставовите и спроведувањето на дворешната политика. Во представничкиот дом има 435 конгресмени, ние сега разговараме за писмо подпишано од 6. Значи, многу малку. Процедурата не е особено сложена. Гласач американски може да побара од својот конгресмен, што ја представува неговата изборна единица, да упати прашање на некоја федерална агенција по однос на тема што го за која што се грижи или која што го тангира. И ние сега имаме една таква ситуација. Мене ми е фрапантно што попредседавачот на Хелсинскиот комитет на Конгресот, вие на тоа во првиот дел обрнавте внимание, комитет што се бави со почитување на човековите права, согласно документот од Хелсинки од 1975 година, во октомври, значи, речи си 2 години во огромната криза на неказнивост во Македонија, укажа дека поранешниот премиер има длабока заложба кон демократијата и владењето на правото. И тоа, ако во тоа писмо, тој бара непристрасност од амбасадата. Амбасадата е таа која што е дневно вклучена во нашите маки, која што следи дневно, која што го храни State Department-от со информации, затоа е не зачудува што State Department-от се разбира застана за својата амбасада и за својот амбасадор. Меѓутоа, ова е авантура на конгресменот Смит, што не е сосем јасна и која што не треба да се земе, не треба сосем да се игнорира, бидејќи тоа не е пријатно за нити за амбасадорот, нити за амбасадата, нити за State Department-от. Меѓутоа, она што е добро е што во суштината е очигледно пристрасна и тој
во писмото зборува за леви сили и за десни сили, заборавајќи дека во Македонија повеќе е прашањето дали ќе биде законот над власта или власта ќе биде над законот. Прашањето во Македонија е повеќе дали ќе успееме да ги ослободиме институциите, да немаме дефиниција на заробена држава што ни ја даде Европската комисија во последниот извештај и дали ќе има одговорност за сите, па дури и за највисоките носители за функции, ако има основани сомнения и така натаму. Тој ја представи работата, не баре во Македонија се работи за обична борба на власт меѓу десница и левица. Така, ние не ја гледаме работата и мнозинството од граѓаните, мислам дека не ја покажа на изборите на 11 декември, дека не ја гледаат работата. Меѓутоа, сепак ова не смее сосем да се подценува и повикува на објаснување. Димитров, благодарам што вечерва бевте дел од 360 степени. И благодарам на поканата. Ова беше Никола Димитров, поранешниот амбасадор на Република Македонија во Соединетите Американски држави. Ве поканувам да останете со нас, ќе направиме уште една пауза, а по неа имаме уште атрактивни содржини. 800 луѓе донирале околу 300 илјади евра за ВМРО ДПМН во еден исти ден. На 15 јули, кој е најплоден ден за партијата, 792 луѓе, сите вработени во администрациите, претежно во Штип, тргнале у банка заедно и решиле да донираат многу-многу пари за партијата. Што точно истражува специјалното обвинителство? Во светот на луѓето со различна сексуална ориентација. И тие се болни ова, она, ти го слушаш у себе и тоа го трпиш со години. Значи, како се поминуваше времето, така се повеќе ги совладува техниките, за да на крај ми треба некој од 5 до 10 минути да се трансформирам од момче во девица. Нападите на LGBTI центарот никогаш не беа расветлени. Тоа ми е најекстремен страх, какви емоции кои што сум ги почувствувал само поради ориенталната сексуална ориентација. Отворено е за солниште за најмалтретираните и повторно со пари од напор. Информациите дека специјалното обвинителство деновиве повикува на распит голем број активисти на ВМРО ДПМН за да провери дали на вистина донирале пари за партијата, како што е наведено во партиските извештаи, ги реактуализираше новинарските истражувања кои укажуваат на сомнителни аспекти во финансирањето на долги години владеачката партија. Тие истражувања, меѓу другото, открија дека ВМРО ДПМН е една од најбогатите партии во Европа, побогата и од ЦДУ на Ангела Меркел, дека поседува повеќе од 90 поединечни имоти, но и дека парите за да ги купи се од донации од членови активисти кои се уплаќани, чудно, во еден исти ден од по околу 800 луѓе, што достигнува суми од околу 300 илјади евра донации за само еден ден. Едно од тие истражувања е она на Скуп и Нова ТВ. Ова е седиштето на ВМРО ДПМН. Големо и раскошно. За вкусовите може и да се расправа, но не и за парите. Јавноста никогаш не ја дозна цената на оваа барокна зграда. Распослана е во центарот на Скопје. ВМРО ДПМН е пак една од најбогатите политички партии во Европа. Имотот им е впишан во 91 имотен лист, на површина од над 33.000 квадратни метри и пазарна вредност од околу 60 милиони евра. Тие поседуваат и станови во повеќе згради во Скопје и Македонија, не деловен, ами приватен простор. Исто така забранет согласно Законот за финансирање на политички партии. Ако сите имал за многумина Скопје ни омилената шопинг локација за чевли и облека, истата локација е таргет и на владеачката партија, но тие купуваат станови. Во Сити Тауер, дел од проектот Сити Мол, владеачката партија поседува стан од 56 метри квадратни, купен е во 2014-та, а овде соседим се Александра Мјалкова, Сител Телевизија и печатницата Европа 92. Славни комши и партијата има и во Кисела вода на улицата Антон Панов број 1. Овде станов има и председателот на Регулаторната комисија за енергетика Димитар Петров, поранешниот телохранител на Груевски, Дејан Митровски Урко, како и компанијата Трансмет во собственост на бизнесменот Сеат Кочан, кој преку владино спонзорирани сделки во последниве 5 години се стекна со над 100 милиони евра.
ВМРО-ДПМНЕ има многу станови во многу згради низ Скопје. Најголем дел од имотот е купен во 2014-та или 39-91 имотен лист. 2014-та не е само годината кога ВМРО-ДПМНЕ е купила најмногу имот, туку и годината кога тие купиле најмногу тазе легализирани дивоградби. Во скопското село Петровец, например, купиле 54 квадрати стамбен простор, легализиран од Република Македонија само еден ден пред склучувањето на купопродажниот договор. Во Бутел легализацијата се склучила на крајот на септември, а партијата склучила договор за купопродажба на стамбен простор на почетокот на ноември. Скупи Нова ТВ открија многу вакви примери во имотните листови на партијата, каде што се впишани сите податоци за имотот од денот на стекнување до основот. Од каде се парите? И како им успеа овој лет над затконите? Ова е најзначајното прашање кое јавноста го постави, откако Скуп година вобзнани дека ВМРО-ДПМНЕ е една од најбогатите политички партии во Европа, а најголемиот процент од имотот е стекнат во последните 5 години. Прашањата за транспарентноста на финансирањето на политичките партии е едно од најгорливото прашање со кое Македонија живее од независноста до денес. Тоа е една голема корупцијска шема. Сите се правиме луди во Македонија и тоа функционира 25 години и најдатно ќе продолжи во идниот мандат. Но според документите од имотот на сите политички партии, може да се заклучи дека нема политичка партија, има толку имот не само во Македонија, туку и во Европа, како што и нема друга партија во земјава, која поседува имот, кој законот и го забранува. Новинарката Сашка Цветковска од Нова ТВ, авторка на истражувањето за финансирањето и имотот на ВМРО-ДПМНЕ, ја прашавме за последните активности на специјалното обвинителство и за други детали од сознанијата до кои дојде за финансирањето на ВМРО-ДПМНЕ. Со Цветковска разговара Александар Димитриевски. Цветковска, со години наназад го истражувате финансирањето на политичките партии во Република Македонија. Во тој контекст, дали сте изненадени од активностите на специјалното јавно обвинителство по ова прашање? Па, изненадување може да биде само во контекст на тоа што со години и години немало никаква реакција од било какви институции, вклучувајќи го нели тука јавното државно обвинителство, за тоа како се финансираат политичките партии, а одлуката на специјалното јавно обвинителство да постапува и да ги истражува сметките на партиите, за мене секако е само добредојдена како новинар и се надевам дека ќе успеат да добијат и развршници за работите за кои ние новинарите сме алармирале многу одамна. Можеме да кажеме дека од она што сме го работеле, имаме едноставен заклучок. Финансирањето на политичките партии е комплетно нетранспарентно. Тука центар на вниманието не може да биде никој друг освен владеачката партија, бидејќи таа не е само најбогатата партија во Македонија, владеачката партија е една од најбогатите партии во Европа, па дури далеко побогата и од партијата на Ангела Меркел во Германија. ВМРО-ДПМНЕ има многу имот, располага со многу вреден имот, десетици милиони евра, но нема толку средства на своите легални сметки за да може да го оправда купувањето на тој имот, иако ние не знаеме во какви околности се купувал тој имот. Од една страна го имаме имотот на ВМРО на кој сме работеле, а од друга страна го имаме донациите од физички лица и на редовната партиска сметка и на наменските сметки за избори. Што ви покажа проверките на тие физички лица? Профилот е, тоа е еден просечен, па и подпросечен граѓанин, вработен во јавната администрација со плата од 8 па до некаде 40.000 денари најмногу, вработен или на неопределено, доколку е директор на јавно предпријатие или некој повисок раководител, но може да биде и комунален редар, може да биде и чистачка и негователка во некоја градинка која заработува 8 до 10.000 денари на договор кој е на 3 или на 6 месеци. И замислете, тие луѓе се го прават профилот на донаторот, кој што може да се дозволи еднаш годишно и за време на избори да одвои 40, 50, 60 илјади денари и да ги донира на гладно срце, да речеме, на партиската сметка на ВМРО-ДПМНЕ. Вие ги споревте и датумите на донација, односно самиот чин на донирање се случуваше во временски многу тесни периоди. Ние не ги споревме, ние само ги констатиравме врз база на податоците кои ни ги даде Државниот завод за ревизија. Дали освен имињата и презимињата имаше нешто друго што беше спорно за вас во тие ревизорски извештаи? Например, последното наше истражување се однесува на партиската сметка за 2015 година. Зборуваме за редовната сметка на партијата. ВМРО-ДПМНЕ на редовната сметка имало
1,5 милион евра донации, кои ги донирале 3000, речи се 3700 физички лица. Од овие донации, 75% од вкупната сума, а тоа се многу пари, се донирале во само 12 дена, а пак од овие 12 дена, најголемиот дел пари се донирале во само 3 дена, на 14, на 15 и на 16 јули, или во времето кога ВМРО, ДПМН, СДСМ, ДУ и ДПА беа во вилата на Айво Урав во Пржино и го договараа фамозниот пржински договор. Баш во тоа време, да речеме дека на 15 јули, кој е најплоден ден за партијата, 792 луѓе, сите вработени во администрациите, претежно во Штип, тргнале у банка заедно и решиле да донираат многу-многу пари за партијата. Секој од нив со по 40, 50, 60 илјади денари дал пари за партијата во само еден ден. Тоа може би може да не значи ништо, се разбира. Ние не спориме што е легално, што не е легално, но она што е спорно е што помеѓу тие донатори се јавија и такви кои тврдеа дека не донирале за партијата. Тоа не се случило само оваа година, тоа се случувало повеќе години. Ние во Ново имаме, например, 4 или 5 истражувања во кои донатори кажуваат дека не донирале никогаш за партијата и не знаат како нивните имиња завршиле на тој список. Оваа година интересно беше што за прв пат имавме донатори такви кои прво велеа дека не донирале, како директорот на Драмскиот театар Робрет Валјановски и како хирургот Никола Груев, кои прво велеа дека не донирале, за пообјавувањето на историјата да се јавуваат и да велат дека тие се сетиле наеднаш и слично. Меѓутоа има луѓе кои не ги повлекоа. Арна Шијак, на пример, актерката, остана на својот изјава дека таа немала 1000 евра за да би можела да ги донира, но незиното име е на списокот на донатори. Ова никогаш не беше доволно за господинот Марко Зврлевски под опрен глас да истражи било што. Па драго ми е што сега има барем некој кој се заинтересирал за сметките на партиите и за тоа како тие се финансираат. Останува да почекаме и да видиме на што точно се однесуваат последните действија на специјалното обвинителство. Дали станува збор за нов или за веќе познат предмет и кој се е имплициран. Инаку стана пракса на секоја активност да има и контраактивност во Македонија, па според овој принцип има информации дека редовното обвинителство отворило предистрага за финансирањето на СДСМ. Насилството и неприфатеноста на луѓето со различна сексуална ориентација е причината за се почесто иселување на овие лица од Македонија, но и за отворање така наречена сигурна куќа, за солниште, за оние што се соочуваат со проблеми во секојдневието. И повторно со донација од надвор. Петар Клинчарски ја има приказната за LGBTI заедницата во Македонија, за проблемите со кои се соочуваат прво за да се прифатат себе си како различни, а потоа да бидат прифатени и од околината. Видете ги одблиску животните приказни на неколкумина членови на оваа заедница, кои отворено зборуваат за предизвикот да се живее во хомофобична атмосфера. Дел од нив прв пат се одважуваат тоа да го направат јавно. Тој има три презимиња, две имиња и живее во држава која ја дискриминира неговата различност. Европеец, ке рече за себе, заробен во балкански менталитет. Во вакви услови, ова момче бавно и мачно минувало низ процесот на себе прифаќање, дека е хомосексуалец. Сега со мислите е насочен да ја напушти Македонија, која е претесна за неговите хоризонти, да најде работа, да основа истополов брак и да посвои дете. Беше тешко потоа согледувајќи ситуацијата дома, како е во семејството, согледувајќи ситуацијата, конкретно веќе почнуваме на телевизија, нашите родители ќе слушнат некој таков или и тие се болни, ова, она, ти го слушаш у себе и тоа го трпиш со години. Значи, тоа е еден вид како чувство што теа да прво од внатре, не ти дава да функционираш, си викаш, и каде е моето тука, јас сум како не припаѓам овде, само тоа се викаш цело време расте со тоа, ја не прифаќам овде, никош не имаме прифатат, никош не имаме сакаат ваков, еј, што е ова, зошто сум ја ваков, може да се случат и нагони за самоубиство, буквално. Сакам да видам со некој до краја на животот, не би сакал сам. Да речем у Македонија, доку се случи, ја дизам са партнери, фатен за рака, полица, ние во рокот 3 минути ја мислам дека би бил нападнат и сепак таа слобода што бе почувствувал таму, сепак би била многу полезна.
хомосексуалците, да конкретно го прифаќаат тој менталитет наметнатиот, дека тие мора утре да стапат во врска со жена конкретно и да скрираат фамилија, деца и да бидат потиснати до она што вистински се. Треба прво и тоа да се работи, треба да се работи на свеста кај народ, дека ние не правиме нешто лошо, не убиваме луѓе, едноставно тоа е љубов. Ако мислиш дека е нешто во право, и ако мислиш дека треба да го направиш, направи го. Истополовата љубов бара и жртва. Оваа девиза, вели Мурат, го води ни животот. Со него контактиравме преку Skype. Тој во моментов волонтира во Полска, но за неколку месеци се враќа дома. Сепак, одлучи отворено да зборува за својата сексуална ориентација. Беше време да жртвам нешто од мене, ако би требало, за да направам ова. И не е прв пат, ако што зборам за отворено за мојата сексуална ориентација, никогаш не сум кријал усвари за тоа. Секогаш сум бил отворен со луѓето за мојата приватност, која требало или која не требало. Мислам дека воопшто нема потреба да се плашам јас или некој друг кој што би сакал да излезе и да каже нешто јавно за нивната сексуална ориентација. Пошто луѓето немаат време, мислам дека повеќе да се замараат со тоа кој со кого спија во спална соба. Но знам лиза од делот заедницата кои што биле избркани од дома, кои што биле малтретирани, кои што биле во најлоши ситуации, кои што излегле во улица и понудиле сексуална работа само за да преживеат. Мислам ова не треба да се дозволи. Родителското неприфаќање на децата со поинаква сексуална ориентација резултира со живот под клуч во една соба поради срамо до колината или нивно принудно напуштање на домот. Овие лица, кои претрпеле насилство или биле избркани поради својот идентитет, од неодамна можат привремено да се засолнат во сигурната куќа, отворена во Скопје. Локацијата на привременото сместување се држи во тајност поради искуството од предходните 6 напади на ЛГБТ центарот. Нападите никогаш не беа расветлени. Токму Мурат бил сведок на еден од насилните каменувања на центарот, кога беше сместен во старата Скопска чаршија. Тоа ми е нешто најекстремен траф, такви емоции кои што сум ги почувствувал само поради ориентална сексуална ориентација. Паниката на луѓето околу мене, самиот звук на гневот од надвор кој што беше поради нас, мислам, беше страшно, но истовремено кога истото се дешаваше, тоа ме направи некако посилен. Пошто мислам дека ништо не треба да ме плаши. Прв, кој не се сопта на пречката наречена страф, зајавно да се декларира како хомосексуалец уште во 2005 година, е активистот Кочо Андоновски. Анализирајќи го развојот на ЛГБТ движењето во земјата, тој изведува две тенденции. Влошување на обштествениот амбиент кон оваа заедница, но од друга страна, нејзина поголема организација и ширење на граѓански активизам. Последиците од таа отворена кампања која високи представници на институциите ја водат. И можеме да забележиме различно постапување, што во основа е суштински опис на дискриминацијата на институциите кои треба да ги гонат и да ги расветлат овие случаи, да ги гонат насилниците. Например, од 6 напади кои ги доживеа ЛГБТ и Центарот за поддршка, само еден е расчистен, каде Центарот не беше директен таргет, туку беше последица на меѓуетнички протести за министерот за одбрана кога беа протестите. Како клучен доказ во тој судски процес, обвинителството и судот ги искористи видеозаписите од нашите безбедносни камери. Додека бак за сите други 5 напади, исти тие видеозаписи од нашите безбедносни камери не беа доволни за оние да ги идентификуваат, да ги прогонуваат и да ги осудат насилниците кои тоа го правеа. Тоа во себе повлекува заклучок дека во суштина се охрабрува хомофобичното насилство и се охрабрува потиснување на себе реализацијата кај одредена група на луѓе.
Во 2015-та година беше последниот и неуспешен обид сексуалната ориентација и родовиот идентитет да влезат во Законот за антидискриминација. Во друг документ пак, Националната стратегија за еднаквост и недискриминација 2016-2020 година се зема предвид дека човековите права и припаѓаат и на ЛГБТ заедницата, но сепак законски тоа останува нерешен проблем. Европската комисија во извештајот за Македонија за изминатата година изразува загриженост за начинот на кој што се избрани новите членови на Комисијата за заштита од дискриминација, велејќи дека тоа било нетранспарентен процес, а дел од членовите со своите изјави во јавноста го доведуваат во прашање професионалното и објективното работење. Председателот на комисијата Александар Даштевски не прифати краток разговор за 360 степени во однос на оваа тема, велејќи дека ги нема прочитано забелешките од европскиот документ. Најчесто кога ќе се спомне ЛГБТ заедница во Македонија, прва асоциација е машката хомосексуалност, а многу поретко се говори за бисексуалци, лесбејки, трансродови лица, интерсексуалци и квир. Професорката на Институтот за антропологија и етнологија, Инес Црвенковска-Ристеска, која со години се занимава со оваа проблематика, објаснува дека машката истополова привлечност боде очи во хетеросексуалниот свет, влечејки корени од традиционалното живење. Со пенетрацијата помеѓу истополовите партнери настанува изместување на машкоста. Значи, да кажеме, оној кој што влегува во таков однос, станува некаква категорија која што е помалку маш од оној кој што, да кажеме, од условно нормалниот, замислениот нормален маш во рамките на заедницата. Истополовиот однос помеѓу жените многу често се смета како некаква акт кој што придонесува за зголемување на половото задоволство кај машките лица. Значи, често пати се случува машките во текот на развојот да гледат фотографии, нали, и такви порнографски, еротски и такви презентации, кои што според нив представуваат некаков поттик на нивното полово задоволство, подоцна и да кажеме и сексуално, или ја сметаат како некаква добра предигра. Во отсутство на подршка, доаѓа до пат на самодовербата и изолација на личноста. Загрижувачки податоци покажа истражувањето на Коалицијата за сексуални и здравствени права на маргинализирани заедници, каде главен истражувач се јавува Лина Кјостарова-Унковска, која ги споредува искуствата на младите хетеро наспроти хомосексуалци. Родителите кои сакаат да им помогнат на своите деца се срамат, немаат уверување од никаде дека нивните деца не се болни, постојано живеат со чувство на вина, каде погрешиле во своето воспитување. Затоа смета Унковска, потребно е родовите прашања да бидат вметнати во образованието, а пишувањето дека хомосексуалноста треба да се лечи, да се избришат. Овие млади имаат и цел една спектар на психосоматските тегоби, кои што исто така 2 до 3 пати се поизразени од колку хетеросексуалните млади, а тоа се однесува на симптомите на нервоза, вознемиреност, проблеми со спиењето, главоболки, повеќе кратни симптоми во единица време, па дури и до идеи за самоубиство, кои што се 3 пати повисоки, имаат повисока стапка од оние кај хетеросексуалните млади. Во образовниот систем не знаат воопшто што се трансродови лица, можда би нешто виделе, чуле, некој филм гледале, меѓутоа никаде не добиле информација, никаде не биле едуцирани за да може да препознаат такви лица, односно да препознаат луѓе кои што имаат, кои што се зарад некои причини имаат проблем со својата средина или имаат проблем да го изразат тоа што го чувствуваат како родов идентитет.
Може би најмногу невидливи и најмаргинализирани во ЛГБТ заедницата се трансродовите лица. Обштественото неприфаќање и немањето можно за наоѓање работа. Трансформирајќи го телото од маж во жена, го користат за обезбедување екзистенција како сексуални работнички. Ваков двоен живот со најизменично менување на идентитетот живее Лила веќе 12 години. Преку ден работи како хонорарец, а навечер како транссексуалец. Некои искуства ги опишува како ужасни. Од 100% клиенти што сум ги имала до сега, 70% биле окей клиенти, но 30% биле клиенти кои што се изживуваат со тебе, кои што мислат дека ако ти платиле на тебе одредена сума на пари, може со тебе да дека те поседуваат едноставно во тој еден час и дека може со тебе што сакаат да прават. Ако ти каже, може да те влече за коса, да те малтретира или тие други работи, на крај те вика, извини, аз ти имам платен. Затоа што сум самата сексуална работничка, немам пријавувано, не сум претрпела физички контакт, значи од клиенти, тоа ми се нема случано до сега, но психички да бидам малтретирана, тоа ми се имало случувано, сексуално да бидам злоупотребувана, исто ми се случувало, исто не сум отишла во полиција да го пријавам моментот кога сум била силувана, само от тоа причината за тоа што сум сексуална работничка, која ќе кажам дека ме силувале, тоа тројца луѓе ќе ми кажат, сама си го барала. Па на почетокот од кога почнав, значи да се трансформирам, ми треба некој од час до час и половина, бидејќи не бев искусна, бев нова и не знаев толку умешно да го правам сето тоа, но со време со тек на време, значи како се поминуваше времето, така се повеќе и повеќе ги совладував техниките, за да на крај ми треба некој од 5 до 10 минути да се трансформирам од момче во девојче. Клиентите најчесто сакаат да носам рижащи хубави хупки, подвезици, високи подпетици, долен веш во црвена боја, тоа ги пали. Не знам, имаш клиенти кои што сакаат малку на сакаат лисици, маски, камшици. Ала. Да? Дома сум, да. Добро. И бајте за 10 минути бидека мине пред зграда, пошто ја имам нешто работа, па ќе те зазвонам да се качиш. Ајде, ваше. Чао. Дички, аз ке морам да ве прекинам, бидејќи ке имам работа за 10 минути, така да мислам дека е доволно. Дилемите за полезноста и целисходноста на владините политики на субвенционирање во земјоделството ги засилуваат најновите сознанија до кои дојде колегата Александар Димитриевски. Секоја четврта од топ 15 најподдржувани фирми со субвенции од државата оди кон стечај. Што се случува? Тиквешијата спие. Овошките и лозјата се кријат под снежната покривка. Во селата чекаат да се стопи снегот. Пред да може да процени дали има штета од студот на нивите, земјоделецот Тасо Бошков се грижи безбедно да преземат машините. Со земјоделие работим, јас од кога сум роден, татко ми бил земјоделец. И дедо ми бил земјоделец, и јас останав земјоделец. До сега државна работа не сум имал, осигурен земјоделец сум, фирма сега моментално сум, и главните култури кај нас се лозарство и овоштарникот. Која година ви е правена куќата, еве, да ве прашам? Па, куќата е правена околу 76-та година, 75-та, 76-та тука е правена. Стрикно од лозарство е правена. Зимските денови може би значат одмор за Тасо. Много мачи, тешката наплата на трудот. Се навикнал да доцнат парите,
но сега и тоа е под закана. Винарската визба во која го предал грозјето, повардарие, минатиот месец влезе во предстечајна постапка. Протестите на лозарите само привремено ја одложија постапката. 7.500 кооперанти има во повардарие. И ако влезеше во стечај, и ако влезе сега, натаке не знам јас, тогаш ќе биде лошо за целата теквишија. За целата теквишија ќе биде многу лошо. Дека тие народ нема да наплате, плюс тоа тие подрумци затворе, че од година че го нема ни грозис кај да го носат. Судбината на Бошкови и лјадниците лозари беше причина да го провериме случајот со повардарие. Газда на фирмата од 2008-та е вино жупа од Србија. Предстечајот се отвара на барање на македонската царина поради долг кон државата од неколку стотини илјади евра. Но освен што бара, македонската држава во исто време и дава пари на повардарие. На име субвенции, исплатени се 2,43 милиони евра во периодот меѓу 2010-та и 2014-та, што ја прави втора најподржана фирма во тој период. Тоа води кон заклучокот дека една од компаниите што добиле најмногу поддршка од буџетот пропаѓа поради долг кон државата. Тогаш, зошто одат во стечај и како ги употребиле субвенциите? Дали поддршката од државата завршила во бунар? Винарската визба повардарие покаже интерес по прашањата кои што ги доставивме до нив. Имавме и неформален разговор со дел од менеджментот, но сепак на крај одлучија да не реагираат официјално по поставените прашања и сите они информации кои што веќе се во јавен домен. По случајот со повардарие проверивме како и моди и на другите фирми што се на топ листата добитници на субвенции. Не баравме долго. Веќе следната, третата најсубвенционирана фирма од 2010-та до 2014-та неодамна почнала предстечајна постапка. Станува збор за Вардарот Градско, компанија за која се знае дека во тој период добила 1,57 милиони евра субвенции и која е во собственост на бизнисменот Минчо Јорданов. И до оваа фирма поставивме неколку прашања. Во основа се интересиравме на што се должи предстечајната постапка, но и од каква корист им биле субвенциите. Епилогот од двете барања беше идентичен. Одговор не добивме. Продолживме со проверките до 15-тата фирма на ранг листата на големи добитници на субвенции. Најдовме уште една, што неодамна почнала предстечајна постапка. Црвени брегови, исто така во собственост на Минчо Јорданов, која добила 570 000 евра субвенции до 2014-тата. Под знак прашање обстанокот и на Жива јајце, фирма која добила 660 000 евра субвенции, бидејќи компанијата која е незин собственик од минатото лето е во стечај. Сумирано, секоја четврта компанија од 15-те што добила најголема државна помош е соочена со сериозен проблем, па и прекин во работата. Фактот во најмала рака го отвара прашањето дали има нешто суштински погрешно во политиката на субвенции, ако и тие што добиваат најмногу не можат да успеат. Политиката за субвенции ја крои Министерството за земјоделство. Тие велат дека сегашниот начин на поддршка е најдобриот и користи проверени европски пракси. Системот комбинира парична поддршка за засејана површина или грло добиток од една страна, со премии по единица произведен производ од друга. Поддршката се добива на годишна основа и се додека апликантот е функционален деловен субјект, има уредно пријавени капацитети на кои извршува земјоделска дејност. Истиот за таа година ќе ја добие поддршката. Всушност тоа значи дека во годината кога реално произведувал, бил поддржан за неговите активности, што е основна цел. Тогаш кога ќе нема да го исполни некој од погоре наведените услови, нема да се стекне со право на финансиска поддршка. Според Министерството, показател дека системот функционира добро е зголемениот извоз, но во исто време признаваат дека расте и увозот, што го припишуваат на производи со висока цена, за кој Македонија немала компаративна предност. Како најголем проблем за раст, владата го смета фактот дека македонското земјоделство е збир од расцепкани мали стопанства, без стандарден квалитет на производи.
Со значаен дел од овие заклучоци не се согласува научната јавност. Стручната област на професорот Јован Аждерски е економика на земјоделството. Тој не ги коментира предстечајните постапки на најсубвенционираните фирми, бидејќи и не ги знае директно нивните проблеми. Но, од другите јавни податоци, гради став дека субвенциите не го даваат посакуваниот резултат. Тоа може во повеќе осми да се види. Ако се земе да се следат површините, се намалуваат, бројната состојба се намалува на добитокот. Е, се може би има оправдување некое мало, а тоа е да се зголемува производниот потенцијал по единица грло или по единица површина. И тоа до некаде оправдува. Ама од друга страна, ако се земе да се следи, да речеме, од година во година производството, извозот или разликата помеѓу извоз и увоз во Македонија, таа е фрапантно голема. Ако оваа стратегија на субвенционирање не ги дава посакуваните резултати, како треба да се измени системот според вас? Државата треба да направи систем на производи кои ќе бидат носители од типот на лебни жита, добиточни жита, дали е тутун, дали е вин, односно грозје, да може нив да ги стимулира, да направи една така наречена специализација на производството. Ако подржавате се и се што така наречено саштарско производство, ефектот е многу мал. Значи, мора да се направи анализа, да се следи секоја година каде одат парите и на доделени субвенции да не сме одреден период да го отуѓи. Не може да го намали бројот на гралата, не може да го намали површините, не може да го намали, да речеме, посадениот материјал, посадениот материјал и така натаму. Да донесе, значи, колку години, 3-5 години, да смета на нив. Може би треба да се поддржува и преработката. Јас сум повеќе да се обезбеди пласман, а при тоа, значи, оно кој произведува да се стреми да оствари подобар квалитет. Дали фирмите кои одат во стечај би имале корист од поинаку скроени субвенции или нивните проблеми се од друга природа? Е дилема на која нема лесен одговор. Согласноста меѓу владата, науката и земјоделците завршува до ставот дека помошта е необходна. Прво и прво, државата треба да се пушти, да видиме за што има потреба ваа држава да произведе. Ние сме богата држава за производство. Ние можеме се да произведеме тука. Но и тоа треба да го најдеме пласман, но што треба да произведеме и кој го барат горе. Кој најповеќе го барат, тоа треба да се субвенцира. И држава да даде една гаранција на вие народ, дека за тоа има толку, за тоа има толку. И народ, кај да се доста умен, се си изкласира кој за кај треба да оди. Што треба да произведе. И тоа сега ние произведуваме, не знаеме што произведуваме. И не знаеме што да правиме со тоа производство. Например, ќе го произведеме дали ќе оде. Оте се догоди ваа година, да остане грозди на површините. И више на тие човеци не е засега много за гроздито, више значи, не го сакат гроздито. И тоа, која би имало гаранција, која би државата гарантирала за тие работи, народот ќе го најде секој чарто. Значи, кој за каде е спреман, таму ќе оде. И тоа ќе го работи. И тоа државата треба да преземе такви мерки, што гаранција треба да се даде на работа, која како оде, и да се гарантира не за една година, за повеќе години, да може договор да се случат тие фирми, преку откупните се фирми трговските, да се случат договори и да се работе. И тогаш се дава субвенции за тие работи. Значи, која има више договор за неколку години, договор кој се случи, тогаш држава треба да даде субвенции и да гарантира на таа роба. А сега субвенции даваме на сите работи, а производството тешко ни оде. Тиквешијата спие. Наскоро ќе се разбуди. Оние кои си ја сакаат земјата и живеат од неа, ќе направат се за наесен да им донесе богат род. Надвор од нивна контрола е дали ќе имаат кому да продадат и дали ќе можат да си ја наплатат макотрпната работа. Им останува само да се надеваат дека и фирмите, и државата ќе најдат начин за следната година да презимат без грижа. Дали ќе имаат пари за да преживеат? По оваа сторија на колегата Александар Димитриевски, која фрла нова светлина на политиката на субвенционирање во земјоделството,
ќе го најавам Сречко Поповски и неговата саботажа. Гдомовскиот домобран кому Канческа, Трајановски и Груевски му ја доверија задачата за ситна пара да ја облагороди оградата на еден од скопските мостови е истиот оној, што, заборавајќи дека е јавна личност, ја обнароди тезата дека обрежувањето, односно сунетот, со доаѓањето на власна заевке биде законска облигација. Соочена со собствените зборови, ова уметничка душа обелоденува дека во светот на човеколиките тој само се обидувал да ја продаде својата приматска духовитост. А вие се замарате со моите зафрканци на Фейсбук, на кои вашата странка се напалила, се извинувам, ама како млади мајмуни. За разлика од културните промотери на партијата, конструкторите на незината правна идеологија, не сметаат дека конкурентите од другата страна и припаѓаат на таа сорта, туку во рамки на таа востановена практика да се прават анимални паралели. Тие ги сместуваат во групата на примитивни, ама не многу популарни цицачи. Политичкиот опосум, ќе кажам што е опосум, тоа е едно животно торбар, кое е едино животно на светот, ако го касне змија, не може да го отрови, бидејќи чудно животно. А тоа е нашиот Зоран Заев. Тој нагон, таа потреба сепак да се најде токсин со кој можеби нема да му се скрати, ама ќе му се загорчи, ако не физичкиот, тогаш политичкиот живот на опонентот добива специфична содржина, кога во функција ќе бидат ставени народни субстанции, познати по својата висока цена на чинење. Заев ја загуби власта и во Струмица. Ви благодарам. Советникот Мето Витанов од ВМРО Народна партија, кој беше во коалиција со СДСМ, премина во коалицијата за подобра Македонија. Ви благодарам. Струмичкиот совет треба да избере нов градоначелник, нови директори на јавни предпријатија и се што следи. Поради несериозност на централното раководство на ВМРО Народна партија, си давам оставка од партијата. Понатамошниот мандат во Советот на Општина Струмица ќе го водам како независен советник, поддржувајќи ја советничката група на Социјалдемократскиот сојуз. Ви благодарам. Овој неуспешен обид за демократско преземање на власта, на кое тежиштето му е ставено на поделбата на директорските места, е резултат на прецизноста при градењето на хаосен, државен, купопродажен концепт. Тие едноставни трансакции не придонесуваат само за ефектно губење или добивање власт, туку силно ја вивнуваат Македонија, високо на листата на земји во кој секој сака да живее. Последното мапирање, направено според податоците на Обединетите нации, покажува дека Македонија се наоѓа на третото место во Европа според бројот на иселени. Доколку се погледне мапата, може да се забележи дека 24,8% од македонците ја напуштили или се иселиле од Република Македонија. За овие бројки да растат рамномерно со националната определба, потребно е јасно да се означат и оние тројца кобни грешници кои, освен тоа што добиваат квислински третман, стануваат и сериозна мета на пропагандната агресија. И тоа стрикно, без метафорички, да им бидат давани какви било животински карактеристики. Теута Арифи се почесто се спомнува како извор на корупција и криминал. Овие денови пишувано за незините пет станови. Бета заработил богатство од 2 милиони евра во најголем дел за време на функцијата додека бил градоначелник на Гостивар. За градоначелникот на Чаир не е потребно ни да се пише, ни да се чита. Општо позната вистина е дека најкорумпирана институција е институцијата Општина Чаир. И на крајот, овие сознанија и фрапантни информации изгледа како баш да не допираат до оние што треба да ги чујат. Исто како и во Грција, така и во Македонија, најчесто сакаат да живеат албанците. Не е проблем тоа што во Македонија сакаат да живеат албанци, туку што картографите од Сител и го сгрешили името на државата во која тие сакаат да живеат. Овде завршуваме. Ви благодарам што бевте со нас. Останете на Алсат, следуваат други интересни програми, а ние повторно се гледаме в петок од 22:30.